Здраво, здраво, наши пријатели. Добре дојдовте во уште едно издание на емисијата за домашни миленичиња која се вика пријатели. Долго ги сакате животните. Погледнете ја нашата емисија која што исполнета со многу љубов, затоа што неа ја даваат најповеќе милениците. Ние се ќе разговараме со дресирот Кире, кој што ќе ни кажува нешто повеќе за расата англиски булдог, но и за тоа како да ги дресираме нашите кучиња во домашни услови. Но пред да започнеме со прилогот, нашиот спонзор Елит Кафе му доделува пакет производи. Повели Кире. Благодарам за вас и благодарност за вашиот спонзор. Ние ќе представиме расата англиски булдог на која што ти си работел. Ајде да ни кажеш нешто повеќе за ова куча. Повака се, значи јас не можам нешто подетално да зборувам за англискиот булдог во смисла на екстериерни квалитети. Бидејќи не сум одгледувач, можам да ви кажам некои основни работи, значи за англискиот булдог, кои што можете и вие многу лесно да ги прочитате и видите пример на интернет или по FCA стандард. Значи многу е битно кога сакате за некоја раса да дознаете нешто и кога ќе отворите интернет, бидејќи сега достапен, значи во секој момент и на секое место, да барате стандард кој што се води по FCA, бидејќи во главно, значи кога отварате, кога ќе напишете на интернет, значи расата, може да воглавно значи излегуваат амерички стандарди првично, а нас тоа не ни интересира бидејќи се различни од европските или да речеме од FCA кое што под кое што значи ние припаѓаме. Е сега, значи за англискиот булдог основно еден краток историјат, значи ако кажеме, што е многу битен бидејќи оттаму можеме да видиме некои делови од карактерот од кајдат. Значи тој бил самото потекло на булдогот, значи има доста вековија наназад, значи не е некоја модерна раса нова. Значи уште 1600-та година, околу 1600-та година, значи се среќаваат булдози кои што биле доста различни, значи екстериерно и карактерно од денешниот булдог, меѓутоа од тие потомци значи настанал денешниот булдог, кои што значи тие потомци важеле како борбени кучиња. Се користеле како борбени кучиња, особено значи за забава, значи со бикови, каде што ги касале биковите и такви некои слични значи активности. И потоа значи се до 1830 и 1860 година, кога веќе булдогот претрпува големи карактерни промени и екстериерни промени и почнува да наликува на денешното куче, значи кое што го знаеме. Е сега значи што подразбираме под таа работа, значи дел од таа бесстрашна, значи делумно агресивна раса, значи се кучето се припитува и станува значи добар за домашен миленик, како домашен миленик, значи. Е сега значи за самата раса кога објаснуваме, тоа треба значи сепак да зборува во детали за да убаво да објасни една раса. Треба да зборува некој одгледувач кој што има огромно познавање значи за расата и значи да ви каже до детали кој шо како. Јас можам значи основни работи да кажам, пак ќе речам работи кои што можете значи многу лесно да ги најдете на интернет и да ги прочитате. Да кажеме збор два за карактерот на оваа раса. Значи кај нас имаме едно погрешно мнение за оваа раса, значи кога станува збор за расата англиски булдог, сите првично мислат дека кучето треба да види и е дека премногу мрзеливо. Значи воопшто не заинтересирано за ништо, непокретно, буквално значи да му е мака да мрдне од местото. Меѓутоа тоа не треба да е случајот, бидејќи и во стандардот, да речам, и кај самата раса, кучето важи дека треба да биде активно. Меѓу другите одлики дека треба да биде активно. Значи до овој пример јас што го имам моментално до мене 10-15 километри во денот да ги пропешачим, му се, да речем, доволно и е среќно со таа километража да ја помине. Што значи не е некое буквално значи мрзеливо куче, е среќно значи кога шета, што значи една одредена активност во денот му е потребна. Друга работа, пример, што можеме да кажеме за карактерот дека
треба кучето да биде со среден темперамент. Значи, да нема она заостанато, како што рековме, значи, од минатото преголема агресија некоја да јавува кучето кон други кучиња или кон други луѓе, бидејќи има одбранбен нагон, може да биде добар чува. Значи, сепак, та не треба да има толку да оди изразен темперамент да има кучето, да има изразен темперамент. Туку треба да види во некоја средина, значи не треба ни плашливо да види кучето, во некоја средина каде што кучето ќе види добро водливо, да речем, ќе види одан миленик. Меѓутоа, сепак, мора да се напомени за оваа раса дека малце е специфична во смисла на нивниот на нивната тврдоглавост. Значи не е за кучи, за луѓе кои што се среќаваат првпат со куче, да речам, како миленик, не е добар прв миленик во таа смисла, бидејќи треба малце повеќе труд, малце повеќе упорност околу неговиот карактер да се среди, меѓутоа со доволно труд, доволно време посветено и доволно љубов се може да се постигне. Значи не е проблем да се донесе кучето во некој ред, меѓутоа сепак е малце поспецифично ради таа негова тврдоглавост. Дали има послабо интелигентни раси, раси кои што онма сваќаат, или сите кучиња се паметни, но само тврдоглавост игра улога? Да, како што кажавме, значи за буквално за оваа раса, така важи и за сите други раси. Значи и англискиот булдог пак ќе го ставиме за пример. Страшно интелигентна раса, многу интелигентна раса, ако значи посветите малце внимание и ги анализирате неговите постапки, значи ќе сватите дека тој буквално знае во кој момент зошто прави нешто и што прави. Меѓутоа, значи ние кога ќе речеме, значи ова е глупаво куче, мислиме на тоа дека кучето не подлежи на дресура поради значи такви некои причини. Тврдоглавост, значи во главно една од тие главни причини е тврдоглавост. Иначе, пак ќе речам, иако има тврдоглави раси и тврдоглави примери од значи од сите раси, може да се значи од најдоброти работни раси, да речеме, ако земеме германски овчар, белгиски овчар, сигурно можете да најдете и кајни примероци кои што значи ќе бидат по тврдоглави од другите, меѓутоа со работа и со доволно труд се може да се постигне и да се отстрани таа тврдоглавост, да речеме. Кире, ајде кажи ни конкретно за расата англиски булдог. Со што таа те намачи најповеќе? Па баш со тврдоглавоста, значи. Многу е битно кај ова куче, значи да почнете од рана возраст со работа. Да се створи една работна навика кај кучето и да гледате да не ствара никакви негативни особини во текот на растењето. Негативни навики, да речам, во смисла на значи на од гризење таква работа, значи секое куче додека расти ќе ги мора да се поминат тие работи, меѓутоа да бидат во минимално некое значи минимално оштетување на тие примероци, да речам, да. Ги одвикнеме кучињата тие работа. Па видете се, значи најбитно е да се посвети само внимание. Време да посветите додека е мало кучето, особено во првата недела, да речам, од која ќе го земите. Тука се навикнува, значи кучето да врши нужда на места на кои што вие сакате, дали голема, дали мала, значи првиот ден, два треба да видите целосно посветени временски на кучето, со цел значи плански да давате храна, плански да давате вода, да го чекате во одреден момент кога треба кучето да се изнеси надвор, во одреден момент значи да се опомени кучето, мора да види сето тоа во моментот на случување. Значи не да биде од која ќе се покака поподен сат ќе дојдете, не тука, не ова, значи нема никаков ефект. Тоа карање само негативно може да донеси, значи да придонеси кај кучето стварање на страв и ништо друго. А како според тебе е најдобро да се казни кучето? Значи казната стално треба да иде од газдата. Дали тоа ќе види во како малечко, значи вербална, дали потоа ќе оди значи со подплеснување, дали ќе оди со преку поводник, значи со давилица, затегнување на давилица, значи зависи од моментот. Меѓутоа треба да иде од газдата. Што станува со оние луѓе кои што многу ги раскалуваат своите кучиња? Такви примероци имаме многу во денешно време, многу. Значи тоа е некоја нова мода, тоа е некоја нова мода на одгледување на кучиња, на чување на кучиња на миленици. Тоа најпоќе можеме да видиме значи пред 15 години во мечките филмови, значи во такви некои прозападни земји. Па сега да речам дојде на и кај нас, кучето се третира буквално како човек, што не е правилно. Значи, иако живее со нас, иако живее во човечки услови, сепак никогаш не треба да заборавите дека кучето е сепак куче, живее спрема некои значи, други принципи и правила, значи правила на некој чопор, каде што сепак и има буквално други потреби неголи самиот човек, што значи сепак
колку и повеќе да му посветувате значи внимание или сакате да третирате како еднакви, сепак никогаш не треба да заборавите дека е куче и дека сепак треба да се обрне внимание на таа строгост и на таа желба кај кучето за авторитет и за доминација која што значи при преголема добрина сигурно ќе ја злоупотреби. Значи може да се случи пример кај што кучето има премногу низок темперамент, премногу низок така буквално темперамент каде што тој ќе има премногу мала желба за значи за таа доминација и авторитет да дојде значи во куќата да види тој доминантен член. И тогаш ќе имате многу малце проблеми. Затоа и кај нас стои тоа значи дека женките се попаметни од мажаците ради таа желба кај женките за старање значи на за доминација во куќата. Значи многу полесно се подчинува во семејството и затоа е попослушна од мажјакот. А кај мажјакот е сепак тоа поизразено. И доколку значи не се поставите правилно, ќе имате стално проблеми, ќе речите значи ова е глуп или не е паметен или ова, а сето тоа е грешка да речам на собственикот на кучето, а не до самото куче, значи реален проблем. Колку е тешко да се припреми едно куче за изложба? Па видете, се зависи од самото куче, самата раса. Ако зборуваме значи за младо куче до година дена, значи кучето ако е добро социализирано, ако е шетано секојдневно, ако другите кучиња значи не представуваат никаков проблем, пак ќе речам зависи до расата, тоа може да трае од 15 дена, може до 2 месеци да трае. Значи сепак, ако го имате запоставено куче со социализација, самата социализација, значи минимум месец дена треба време. Да се сретни со кучиња, да поигра со кучиња, значи да не одите најнаш директно со строгост, бидејќи самото излагање после на изложба ќе види со лош квалитет. Значи зборуваме за правилно кучето да го изложиш на изложба. Ти можеш значи да го однесеш било како кучето на изложба и сега тука иде значи уште еден проблем што се јавува кај нас во Македонија, што самите суди значи се премногу попустливи на самите изложби. Значи не се доволно строги, бидејќи по правило ако изнесите куче што не е спремно на изложба, без разлика од неговиот квалитет и убавина, доста. Без разлика од неговиот квалитет и убавина, судијата треба значи да ви исфрли од рингот. Да ве дисквалификува едноставно. Бидејќи значи кучето нема правилна ринг дресура, неправилна, значи воопшто нема ринг дресура. Значи реално судијата не може да го оцени кучето ако константно ви се тргачи, значи ако не стои во став, ако не покажува заби, потоа значи ако има кучето делумна агресивност, значи ако не го остава кучето, ова судијата да го опипа да речам кучето да види, бидејќи имаме влакнести раси, значи каде што судијата мора да процени со фаќање значи на телото до кај мускулатурата, кај влакното, бидејќи може многу лесно да прикривате некој маник кај кучето. И сите тие значи работи ако кучето не е доволно спремно, значи судијата реално треба да ве отстрани од рингот или да не виде никаква шанса да влезете во пласман некој за натпревар понатаму, значи за дали првак во раса или понатаму првак во група ќе одите и такви работи. То се треба да знаат кучињата за да се прикажат убаво во рингот. Па значи основните команди се три команди. Ако пак се ќе речам, значи команди како команди се малце на број и се лесни да се научат ако кучето значи сепак, значи таа социализација која има поминато до тогаш. Значи ако немаме проблем со други кучиња, ако немаме проблем со луѓе, значи ако кучето е прилично мирно, значи не треба ни да биде плашливо. Бидејќи ако застане некој куче, значи опашката свиткана буквално во газот и ако не се истакнува самото куче при самото излагање, значи ако работите со преголема строгост, тоа е исто како да сте промашиле значи самата ринг дресура. И значи самите команди се покрај вас да трча кучето, да стои покрај лева нога, точно. Тоа е правило, значи бидејќи ако сте повеќе кучиња, судијата застанува на средина и сите трчате во еден круг. Значи еден ако носи од десно, вие ќе се излагате, не самото куче. Значи затоа трчаме обратно од часовникот, значи од стрелките на часовникот. Судијата седи на средина и ги посматра сите кучиња и ги гледа и така да може реално значи да ги оцени. Ставот значи на кој што стои кучето, имаме различни значи застанување на ставови кај различни раси. Значи треба да си видите која раса е, на кој начин се излага. Меѓутоа важно е значи кучето да стои мирно, да се истакнува, значи главата да е крената горе за повеќето раси, за некој значи треба да е нормално, не треба да се крие кучето, не треба да е стуткано. Сепак значи се излага, самото треба да каже дека се излага на некој начин. И
Другата работа што е многу битна е да покажува зави. Значи да можете слободно да му отворите устата, да се види загризот, бидејќи кај повеќето раси маните со завите, кај сите раси, да речем, ако има мана со забалото, е дисквалификација, директна дисквалификација. Значи уште едната мана која што носи таква дисквалификација, значи директна е недостаток на, значи кај мажаците на тестис, да речем. Дали може да ни кажеш некои тактики, пример за седи и лежи, како нашите гледачи да си ги научат своите кучиња дома? Видете, значи нема некое правило на кој што, со кое што работите. Значи не е нешто фиксно, на овој начин се работи, на овој начин ова се прави, на овој начин она. Сепак зависи значи од расата и од самиот карактер на кучето. Значи дали ќе работите од почеток повеќе награди, дали ќе користите, дали на, значи многу е лесно да го научите било кое куче да седне. Секој што ќе му посвети малце повеќе внимание на кучето, ќе го научи кучето да седне. Дали со кремвишле, дали ќе му дај саламче од почеток, дали ќе го потрудни по газето. Значи проблемот е после сето тоа, а кучето да го практикува во една отворена средина, пример да речеме кога ќе излезете во паркот, тоа да ги работи сите команди таму без поводник, значи каде што имаме луѓе, каде што имаме други кучиња, значи каде што имаме провокација на дворешна дразба, каде што има, и да ги работи таму кучето, значи без поводник, сите команди. Кој ќе остави да седи, вие да се оддалечите, да кучето да не мрда. Тука е малце поголемиот проблем. А дека ќе го научите, значи дома да седни со храна во раката е многу лесно. Како можеме да си ги одвикнеме нашите миленици околу извршувањето на физиолошките потреби во домот? Значи за тоа спомнавме малце порано. Буквално значи треба да се посветите првите два дена со многу малце сон, буквално се посветите на кучето. Пак ќе речам, значи битно е кога ќе дојде кучето во вашиот дом да имате одредено веќе место на живење, значи дали ќе живее буквално со вас внатре во куќата, во станот, дали ќе живее во бокс во дворот, дали ќе живее во станот во пластичен бокс, значи кај спие, кој ќе му биде место кај што кучето, значи ќе го свати како негово или место за одмор. Потоа после значи почнуваат одвикнувањата од вршење на нужда, значи во домот или во боксот. Бидејќи значи и бокс да чуваат и да имате добар одвод, да имате значи добро услови такви направени, значи кај што кучето ќе може да кака, да моче и да не седи значи тука во самиот бокс изметот, кај што можете лесно да измиете. Сепак значи како мало куче тоа во текот на движењето ќе стапни во некој какво ќе се извалка во мочката, ќе легни, ќе прими неубава миризба и после значи кога ќе дојде значи да се погали со вас кучето, та нечистотија, да речем, ќе пренесите на вас. Да не зборувам, значи, ако имате деца и тие ќе сакат да поиграат со кучето, па тој ќе оди цела нечистотија, да речем, на детето. Значи, моја препорака е, најдобро е кучето да врши надвор од местото каде што живее измет, што значи, тука одма плански, значи, почнувате со хранење, најдобро е со хранење и со пиење вода. Значи ќе го нараните кучето, ќе му дадете одредена количина на вода, нема да му оставате константно водата до него со цел да се лади или да игра во водата. И сега, значи ќе го пратите чим од почеток пуштено малце со цел да оди прен по нужда, па од кој ќе оди по нужда, тогаш ќе го затворите кучето, ќе почекате неколку сати, пак ќе го пуштите. Со какањето, значи многу лесно можете да го одвикнете кучето во неколку дена. Меѓутоа за мочкањето ќе треба малце повеќе време, бидејќи тоа ќе мочка многу почесто него ли шо кака и потребата и самата можност на кучето да држи многу е во тој во тие месеци да речам рани е мала. Значи не може долго да држи, така да некоја ќе ги промашите дел од мочкањето, затоа ќе треба малце подолго да трае. Меѓутоа какањето во првите неколку дена треба да го отстраните. Ако правилно, значи доволно се посветите на кучето. Невидена наградна игра на Елит Кафе. Отвораш, уживаш и супер награди добиваш. 7 скутери, 7 4 цикли, 15 детски соби, машини за перење, електрични шпорети, лед телевизори, пегли, правосмукалки, велосипеди и уште многу други награди. Толку повеќе во кафе уживаш, толку повеќе награди добиваш. Елит Кафе. На здравје кафе. Битните работи додека се спрема кучето е да можете да угивате по кој било дел од телото и кучето да не обрнува премногу внимание. Исто така да можете значи да ги коригирате нозете предни, задни со цел да го наместите во некој идеален став, значи тоа е релативно бидејќи за секој куче
представува различно. Значи ова раса можете да стои. Ова раса, значи може да се представува на ваков начин. Каде што кучето, значи ќе одржите нежно за брадичката. Главата треба стално да иде до израз кај ова куче, значи треба да има впечатлива глава, не премногу тешка глава која што значи ќе смета во самото движење на кучето, значи да биде компактна во со остатокот од телото. И сега значи судијата ќе оцени значи колку е значи правилна глава има, колку правилни предни агли, колку правилни задни агли. Значи со тоа цело време ако стои кучето мирно, вие тоа му го овозможувате. Значи заби да можете слободно да гивате во забалото каде што и самиот судија значи ќе биде присутен. Значи може да се случи со вас да нема никаков проблем, стое. Кучето вие да му гивате во заби, меѓутоа друг да не остава, значи треба и тоа да го привикнете кучето. Стој. И многу битна работа, значи кај оваа раса која што е напоменета и во самиот стандард. Е проблемот кај нив што се јавува со дишењето. Значи кај вакви раси, стој, кои што имаат овој тип, значи на носна печурка, гледате колку е свиена, многу е лесно една мала девијација ако се јави кај кучето, значи ќе го отежни дишењето и со тоа значи ќе имате понатаму доста здравствени проблеми. Еј. Тери. Ти. Стој. И самата таа мана значи ќе влијае натаму на долгиот живот кој што ќе го има кучето, поточно краткиот живот. Значи многу е важно да обрнете внимание на таа работа. Тоа треба значи воглавно и самите суди кои ќе однесете на изложба, иако е многу тешко таа работа со цени од око, значи тоа сепак треба да се работи со снимки. Дојди. Не. Дојди ли. Стој. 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 Не. Стој. И уште еден проблем, значи кој што се јавува кај оваа раса е малата толеранција на жештина. Значи ако некој куче толерира 20 степени, ова сигурно ќе толерира околу 10 степени подолу. Значи зборуваме за да биде свежо активно и да биде во склад со карактерот. Ако го вадите значи по големи температури, многу брзо ќе се замара и едноставно значи нема буквално значи брзо ќе се замара и ќе нема значи да тоа нема да биде добар тренинг. Значи треба да привикнувате малце на тежина, меѓутоа тери. Треба да привикнувате малце на жештина. Со цел значи бидејќи изложбите се одвиваат обично во топли временски периоди, значи пролет, лето, есен. Меѓутоа сепак главниот дел на вежбање треба да биде во поладно со цел значи да можете подолго време да вежбате. Кои се најголемите проблеми со кои што ти се справуваш? Освен трдоглавоста, значи тоа делумно спомнавме предходно, тоа е преголема разгаленост на кучињата. Пак ќе речам, тоа е дел од модата на денешното чување на кучиња и кучето буквално значи не знае на кој начин значи да искажи љубов, не знае на кој начин, не знае буквално кој е водич во куќата да речам, кој е главен, кој е алфа мажјак, значи тоа е дел од чопорот. Како чопоративно животно мора на тој начин да ги гледате работите. Значи тој во текот на растењето, особено мажјак, особено во периодот кога што созрева хормонално, да речам кима, тоа е природа, значи кај нив чисто нема, значи ќе пробва нонстоп константно да стигне на алфа позиција, значи главен да биде во чопорот, значи во вашата фамилија, бидејќи тој ве гледа како чопор, не ве гледа значи по име ти си Кире тој или не знам кој. Туку едноставно, значи сите сте виде дел од чопорот и тој се труди да стигне до врвот, значи на чопорот и да биде главен. И сега ако вие тоа не го сузбиете на време, значи никогаш ќе немате целосно послушно куче и ќе немате
Значи целосно доверува во кучето дека во секој момент било во која ситуација ќе му викнете и ќе се врати кучето или што да му речете ќе ве послуша. Кире, што мислиш? Дали собствениците имаат улога околу агресивноста на нивното куче? Па да, тоа е дел од истото од разгаленоста. Значи многу од кучињата, затоа јас пример кога ќе дојди првично, значи проценка на кучето, никогаш не правиш првична проценка кога е газдата до него. Значи кучето треба да видиш во слободно издание какво е, шо е, бидејќи многу од кучињата земаат сила од самиот водич, значи од самиот газда. Поради пак ќе речам грешна поставеност. Кучето значи во многу случаи се сваќа својата улога како заштитник без никаква потреба. Пак ќе речам, значи главниот проблем е грешното водење и грешната поставеност на газдите. Сигурно има многу интересни случаи со кои што се справуваш додека трае на дресура. Кажи ни некоја. Па моментално значи не ми текно, меѓутоа вистина значи која ќе видите дека секое куче има своја убавина и дека има покрај своите мани, да речам, бидејќи кај вас куче никогаш не иди, пример на дресура никогаш не иди куче што да речеме те се враќа и е неагресивно. Значи идат кучиња стално што се многу ретко куче луѓето значи сваќаат дека дресурата е потребна кај секое куче со цел да оди понапред. Сега значи во главно идат кучиња што имаат поголеми проблеми. Меѓутоа и кај тие кучиња кои ќе видите значи со текот на времето има свој шарм, да речеме и кај англискиот булдог напрво кој ќе видите значи тврдоглаво, не баш лично значи на прв поглед, меѓутоа карактерно кој ќе анализирате на кој начин што прави, што на кој начин се поставува, значи на кој начин сака љубов да изрази, е многу интересно. Многу од луѓето велат дека додека се дресирано куче, многу се малтретираат и се тепаат. Колку има вистина во тоа? Јас можам значи за мене да зборувам дека во тоа нема ништо вистина. Значи во главно за други не можам да зборувам, значи бидејќи може секој втор да рече дека се занимава со оваа работа и дека е дресер или било што, значи тука најповеќе можат да се прашат луѓето кои што биле кај мене како муштери. И затоа значи самите кучиња се исто така доказ кои ќе сретни да значи после извесно време на кој начин со вас се однесува, значи колку се стрикни кои ќе видат и после месеци, значи, ево, буквално ваш со него, значи, се снимката што направивме, кај што, значи, работи основните команди за, кај што ги вршиме, всушност, припремите за на изложба. Јас со него работев пред, колку има 6 месеци, значи, септември, негде работевме со него за на изложба. Па сега, се до сега, значи, немаше пак повторно работена дресурата. Па ево, значи, во самиот, во еден ден, значи, додека снимавме, кучето пак, значи, добро посветено, добро внимание, добра иако значи нема премногу, не е посветено значи на него време за да прави команди или да се повторуваат редовно командите, сепак значи кучето ги памти командите, има добар однос со мене како водич, да речам, значи имаме делумно љубов, делумно имаме стравопочит, што е нормално и е морално, значи ако сакате кучето ви биде послушно. Бидејќи ако нема никаква стравопочит, значи ако видите многу од луѓето сваќаат малтретирање, што е малтретирање? Ако го трзнам со поводникот е малтретирање, ако некој пат го искараме малтретирање. Значи не, ако сакате да имате послушно куче, тоа тие се морални работи. Во која количина ќе видат, значи тоа зависи значи од самата раса и од самиот карактер на кучето. И самото значи самиот човек кој ќе земи кучето од дресура се познава, значи кој ќе дојдете ќе видите самиот однос према дресерот, да речеме. Ќе видите самиот однос додека ги работи сите команди. Јас имам во пракса, значи пред да го дам кучето и да го снимам на камера кај што работи, значи каков однос има, што однос со цел после за да се избегнат сите тие работи дека бидејќи кај самите луѓе недостасува многу самокритичност. И сега ќе без разлика во какво состојба ќе го земи кучето од кај вас, тој може после месец дена да речи или да не го извади воопшто од боксот месец дена седи затворен и да речи ве толку го научи, знаеш, немаше ова, а тој не посветил никакво внимание. Значи самокритичноста е на многу ниско ниво, така да вака јас и затоа е неблагодарна оваа работа, оти после месец дена, значи некој што 10 месеци го уништувал, ти во месец и пол го враќаш на нормала и некој пак во месец дена може пак да се го врати на негативно. Колку се намалуваат или изголемуваат оние вродени способности на кучињата со самата дресура? Па зависи за какви способности зборувам и за какви кои способности значи ги сакаме да се задржат, кои сакаме да се намалат. Значи целосно ја страниме многу тешко. Меѓутоа, значи ако зборуваме се за некои службени раси, кои што значи
ете да речем подлежат на работни испити, треба значи делумно да имаат доза на одбранбен нагон, каде што треба се зачува нивната агресивност, да речем темперамент. Тука значи работиме, меѓутоа работиме значи да се зачува таа работа, меѓутоа да биде под контрола. И самите раси значи подлежат на работни испити, кои што значи тоа е за сепак за заштита на расата. Значи ако земаме еден лабрадор, имате испит каде што кучето се проверуваат вродените особини негови во ловот, значи дали ќе влегува во вода, на кој начин ќе носи уловената, да речам, птица, водливоста негова, послушноста негова. Ако зборуваме значи за други работни раси што подлежат пример на војнатви работни испити кај што се проверува значи послушноста, напад, одбрана, трагање. Тука исто гледате, меѓутоа се гледате значи сите да се застапени, меѓутоа сите ниедна една со друга да не се косат. Оти ако зборуваме пример за агресивноста, значи таа колку оди во повисоко ниво, толку поќе ја потиснува послушноста. Значи мора да имате една симбиоза меѓу двете работи со цел едното да го имате и другото, меѓутоа ни едното ни другото да не му смета, значи да не се сметат меѓу себе. Значи сепак ако земеме еден германски овчар, сакаме да биде добар чувар, меѓутоа сакаме кога ќе го прошетаме да немаме никаков проблем, значи да биде водлив. Кире, ти благодарам за гостувањето во емисијата Пријатели, па се надевам на наше поскоро гледање. И јас исто, ми беше мило. Поздрав до сите гледачи.
И тука е крајот на уште едно издание на емисијата Пријатели. Се надеваме дека ви се допаднаа нашите содржини, па доколку ви се допаднаа, гледајте ни наредната недела, истото место во истото време. И не заборавајте, сакајте ги животните затоа што тие ве сакаат вас.